Почитувани добровечер, гледате само вистина. Не чекали светла иднина. Во очи сме на председателските избори и кампањата за нив и забрзано темпо дома во носењето на реформските закони. Посредбата за Ев Мицкоски и синоќа, јасно е дека нема договор, но има договор да се договорат преку работни групи за судбината на СЈО. Што можеме да очекуваме во наредниот период, вечерва во само вистина, анализираме со Самуил Малчевски и Сафет Бишевац, добре дојдовте во емисијата. Добро вечер. И за почеток, оно што е најсвежо, синокишната средба помеѓу лидерот на опозицијата и премиерот Зоран Заев. Како вие доживеавте оваа средба? 2,5 часа за затворени врати. Очекувавте ли нешто повеќе од оно што го соопштија? Па искрено не. Искрено не. Од една страна е добро што има диалог опозиција власт и тоа треба да биде практика во државата. Од друга страна е проблем што тоа више не станува пракса. Значи, ние место работите да ги решаваме во институциите, ние ги решаваме на чајанки. Јас тоа го викам чајанки. Не може вие од позиција на сила да му наметнувате одлуки на собранието и на другите институции. Тоа не се случуваше со чајанката во Пржино, тоа не се случува со чајанката за пописот, иако пописот е по строги правила на Евростат, не знам што ќе договарат. И тоа гледаме дека не се случува и со СЈО. Но тоа не се случува назад 20-те години. Па тоа и може да се каже дека е еден генерален проблем во државава. И затоа ние немаме силни институции кои што може да се носат со договорностите и со надлежностите. Кога зборува, да, Малчевски за силни институции, Бишевац, на што точно еве тоа тебе ти асоцира? Сепак беше пратеник во собранието. Па мислам дека треба да се смени практично досегашната пракса на носење одлуки на едно место и нивно класично спроведување преку гласачката машинерија во парламентот. Со тоа ќе добиеме повеќе работи. Прво, тоа нема да се сведе на ова што Малчевски го вика чајанки практично, или поранешните формати тоа изгледаше како некој совет на поглавари на племенски заедници, ако сакате, на крајот на краиштата, може вака тешко со збор да се каже, но на вистина се претвори во тоа. Јас се согласувам дека е потребен постојан диалог меѓу власта и опозицијата. Тоа е нормална работа, но мислам дека на тие средби клучот или насоката на која треба да се работи е разговор за процеси, разговор за политики, разговор за цели, како држава. За стратешки приоритети. За стратешки прашања, да, за државата. И тогаш тој диалог е неопходен и нужен. За да оди побрзо, за да тие разговори имат некаква цел и некаков ефект. Но ако го оставиме собранието како што во овој момент практично е случај на гол извршител на претходно договорени работи, без никаква практична автономија на пратеници, за која јас одговорно тврдам дека и самите пратеници носат сериозна вина, не затоа што јас не се согласувам со тоа што најголемиот дел од тоа што го работеа, но тоа не води кон целта. Апсолутно. Градењето на институции, оваа држава мора сериозно да се зафати со градење на институции како темел на секоја нормална европска држава. Чекаме датум за преговори. Галевска, ние чекаме датум за преговори. Не е проблемот. Ние не можеме да бидеме, не треба да ги имаме тие институции кога ќе бидеме дел на Европа. Ние ради нас самите мораме да ги направиме тие институции, а Европа после ќе дојде како природна работа. Ние имаме нешто што се вика компекашки критериуми. И се што треба ние како држава да исполниме во насока на наше членство во Европската унија, тука Сафет е апсолутно во право. Ние треба да го направиме за Европска унија, треба да направиме тука за нас. Проблемот е што начинот на кој што се прават работите воопшто не води кон исполнување на тие копенхашки критериуми. И ние да не ја замајуваме јавноста, по мене се поизвестно дека тој датум нема да го имаме. Видовте што ни кажува францускиот претседател Макрон, францускиот амбасадор, и тоа се сето силни пораки. Зошто нема да го имаме? Зошто никој место 2 години да спроведува реформи и да носи реформски закони? Зошто со што ветување практично дојде на власт, ние видовме што се направија државава. И тука апсолутно најголем кривец е владата. Нема кој друг. Ако нив им беше приоритет исполнување на реформските закони, исполнување на извештајот на Прибе, тоа се ги имаја мал милион начини како тоа да го покажат. Наспроти тоа, ние имаме
разно разни компромиси, силување на демократијата во собранието, покажување на некои претеници, претварање во сточен пазар, дополнително деградирање на институцијата парламент, државата од заробена стана окована во пранги, практично цела моќ е во еден човек. Цела. Собранијата е негов горд послушник и извршител. Има рака врз судската власт, бидејќи начело на Советот за реформи во правосудството. Гледаме дека ни еден министер ништо не прави без да добие амин од него, дури ги коригира на пресконференцији ко мали деца. Така да, ние практично добивме промена на владеачката структура, а во суштина процесите продолжи понатаму да се случуваат, дури и со поголем интензитет. Сакаш да кажеш за евизам? Па јас имам своја дефиниција. Завидлизаме. Па добро, са човекот кој што се вози во Мерцедесот купен од претходната власт, работи или ги отвара проектите на претходната власт, борува за тоа нешто кој што вика за коли. Мислам дека вчера или денеска во статус прочитав на Facebook, но во суштина јас имам своја дефиниција. За заевизмот. Тоа е надграден и проширен режим од претходно, дополнет со фашизам и шизофренија. Премногу е тоа. Па добро. Тоа е мој став по тоа прашање. Ова е разликата. Ова е разликата. Малчевски ова денеска го кажува најслободно. И тоа е окей. Ја мислам дека таа слобода се чувствува и меѓу обичните луѓе, меѓу граѓаните, кои денеска многу поотворено разговараат за сите проблеми во државата. Па дури и на начин на кој Малчевски тоа гледа. Претходно вако отворено ги кажува. Ослободен е јавниот простор. Но тоа нема да биде придобивка, ако остане само на разговор. Ако таа слобода не ефектуира акција. Значи, тоа што Заев го правеше во овие дел, да бидеме до крај чесни, пустошот што го наследи актуелната влада е од огромни размери. Тоа го видовме од бомбите. Но тоа не е оправдување за начинот на кој дел од министрите во владата на Зоран Заев ги помина овие 2,5 години. Ако го поставиме тимот околу Заев што ги водеше преговорите со Бугарија и со Грција, иако можеме да кажеме дека таа работа се заврши на начин на кој на некој му се свига или не му се свига, но веројатно тоа бил единствениот начин и оваа влада била решена да го направи тоа, нема никакво оправдување за она што се случува во многу повеќе ресори во владата, каде што, нека ми извинат министрите, меѓутоа ми се чини дека најголем дел од нив практично ги преспава овие 2,5 години. Ке разберев дека сега, ако сега барем излезеа со проекти, со конкретни акции, планови, политики кои ќе ги водат и ги спроведуваат, тоа ќе беше окей. Добро потрошено време, да кажам. Меѓутоа, за жал, ми се чини дека од тоа нема многу. Бар ја не гледам, може би има, но јас не го гледам. И мислам дека тука Заев сериозно и ќе мора, сакал некел, и ќе треба да направи сериозна реконструкција во својот кабинет и на делот министрите да им се заблагодари на досегашната работа, бидејќи е очигледно дека работиве не идат во правец во кој пред да дојдат на власт ги носеа и ги канализираа политиките и своите заложби. Да бидеме до крај искрени. Да бидеме до крај искрени. Не е оправдување дека биле фокусирани на меѓународната политика. Тоа е само дело што Заев и Димитров и... Тоа се двајца тројца луѓе. Толку е, па толку, тој ти. Значи, жално е ние да плаќаме толку министри, заменици, на замениците заменици. Ново министерство се. Плюс советници разно-разни. Значи, ние плаќаме на гломазна администрација за накрај сето тоа да се сведи да зависи од еден човек или неговата презафатеност. А од друга страна пак продолжи оно што во минатото против што се боревме и се бориме. Местење на тендери, нетранспарентна распределба на буџетски средства, фаворизирање на своји роднини, кирки, пријатели, фамилии, што истото продолжи понатаму. И на крај се сведува дека во суштина заложбите не биле за пубава Македонија, заложбите биле добро да се вдомат во фотелите кои што ги запоседна и понатаму да се продолжи да се го терат истото што претходно се случуваше. Ние може уште 5 години назад зборуваме. Уште 5 години натаму да зборуваме, пак ќе бидеме на истата ситуација. Проблемот е што јас мислам дека нема волја за работите да се предвижат напред. Или нема волја кај грото од, ајде да кажеме, луѓето што се носители на политички функции во држава. Јас се согласувам. Да, мислам, очигледно дека на најголем дел од актуелниве носители на високи јавни функции, помисля дека, еве, ова се нашите 5 минути, сега сме ние. Абсолютно. И сега можеме да правиме
Па макар тоа било и тоа што го праја во ВМРН. Затоа во еден предходен настап, заедно баш со, со Малчевски, зборавме на таа тема. Лицемерно е. ВМРО ДПМН денеска да обвинува за непотизам, за криминал, за фашизам, за немање слобода на говор. Апсолутно. Еве зошто. Се до моментот, додека Мицковски, Христијан Мицковски, новиот лидер на, на ВМРО ДПМН, јавно на народов и на членовите предци на ВМРО ДПМН, не им се извини за злото што предходната владејачка гарнитура во партијата и во државата го има направено врз овој народ и врз членовите на ВМРО ДПМН. Оти во ВМРО ДПМН јас познавам многу чесни луѓе. Многу чесни луѓе. За жал за таа врхушка и фамилијата, тоа не може да се каже. Тие видовме до кој размери е, е беше усовршен тој модел и монструозен, ако сакам. Но, за ложбите и битките за поефикасна влада, што беше една од ударните тупаници на, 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 на социјалдемократскиот сојуз по преизборијот. Дека нашата држава е пресиромашна, мала, за да има влада од 25-6 министри. Имаме влада 25-6 министри. То исто толку за мене. Замислете, имате ме, сега премиерот нема 90 советници, ама има 60 советници. Тоа е, тоа се работи на кои се непотребно оваа владеачка гарнитура паѓа во очите на јавноста. Добро, не зборува и за транспарентна распределба на буџетски средства, погледаме што се случува. Буџетски, за разлика од, за разлика од предходните, ова ја не, не сакам да ги споредувам. Значи мислам дека дури зашто се боревме со се согласувам, затоа велам дека оваа власт има сериозна одговорност за разликата меѓу нивните заложби пред да дојдат на власт и начинот на однесување на голем дел од носителите на највисоки јавни функции во овој момент. Апсолутно. Две години од мандатот го потрошија во што во исто. Половина од мандатот они отидоа на, на средување на работите, што не е оправдување, тие знаеа на каков хаос ќе најдат после владењето на Никола Груевски. Тоа не е оправдување. Тоа само по мене одазбира дека дел од нив им недостатува предсезнање. Мислам дека тоа е една од клучните работи, за шал. И дел од ова се согласувам дека и политичка волја за една вистинска борба во, во подобрување на ситуацијата, со градење на, со поставање на темели за сериозна градба на сериозни институции во кои и Малчевски и јас имаме иста доверство. Кога еве вака дел од граѓаните секако се согласуваат со вас, дел со Малчевски, со овој капитал кој што го има власта, што очекувате, како како ќе се помине на председателските избори, а секако во тој контекст и со она што го демонстрира опозицијата и начинот на кој што таа се вклучува во политичките процеси, таа може да се надева на некаков капитал, бидејќи вчера слушнавме и Заев и Мицковски велат, нашиот председателски кандидат е сигурен победник. Сега имаме двајца сигурни победници, а тоа ќе го каже, ќе го кажат граѓаните на денот на изборите. Овие избори за за Мицковски раководството кое што го предводи се се или ништо. Ние да не се лажеме, ако раководството го изгуби, ги изгуби изборите, ќе биде, ќе влезе во еден многу турбулентен период. Оти таму има многу луѓе кои што скришна меркаат фотелијата на Мицковски. Јас мислам дека Мицковски е спремен доди до крај да ги добие председателските избори. Што значи тоа? Не знам, во овој момент самата партија има страшен проблем внатре со ВМРО-овското членство, кое што до некаде и не ја прифаќа Силјановска како нивен, како нивен кандидат. Добро, се, друго, како надпартиски кандидат, добро, така окей, е за Пендаровски. Да, ама, не, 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 пазете. Не може Пендаровски да е надпартиски, не може. Добро, па ти се истите, партии, истите Шемин и Никола Груевски. Истите Шемин и Никола Груевски. Коалицијски. Колку пати ние слушнавме дека е најголемата коалиција, победничката коалиција, копи-пейсте се приказните, да не се лажеме, само тоа успешно досега го копираат. Ништо, ништо друго. Од друга страна, очигледно е дека има нешто што ни ја ни Сафет не го знаеме. А тоа се бројка од натрепартиски анкети. И заради тоа сада сам избегот парламентарни избори, иако најавуваја дека ќе ги победат, заради тоа Заев избегот председателски избори или би председателски кандидат, а најавува дека ќе ги победи. Но велеше секогаш дека нема да, да влезе. Добра, ама така, зошто тогаш се ставаше на интерните партиски анкети, ако е така? Че тоа е најдекако најчесто, па генерално запознаен сум со некој од нив. Најчесто Заев колку пати викаше не, на крај спаѓаше да, не се. Проблемот е што на крај се втурна во една коалиција од 31 партија и знаете како
Тука више одговорноста се дели, иако СДСМ е најголема меѓу сите нив, се дели веќе на 31 партија. И ќе бегаат од одговорноста за евентуалниот пораз на претседателски избори, тоа како така го гледа. Што го имаат како капитал во моментов, на она што успеале да имаат некаква добрба во јавноста и власта и опозицијата, и она што тие го демонстрира во изминатиот период, што очекуваш? Вие во прв круг, јас мислам дека и едната и другата и ВМРО ДПМНИ се да само, па дури и албанскиот кандидат на Алијанса и на БЕСА, мислам дека ќе одат на максимум, за видат колку реално гласови може да освоят. А за вториот круг, мислам дека ќе прават калкулација дека може да се доведе во прашање цензусот. Не е ни чудно што за партиите, за коалициите и за кандидатите. Навистина, клучната битка ќе се води веќе во првиот круг. Ќе се иде на максимализација на поддршката за кандидатите на партијата, со тоа што јас мислам дека објективно во овој момент, токму поради тоа што се работи за една коалиција, за кандидат кој го поддржува една така бројна коалиција, мислам дека и престе со поддршката на дел од албанците, мислам дека нема дилема дека Стево Пендаровски ќе води по првиот круг. Јас навистина тоа очекувам. Сега прашање на разлика и тоа ќе биде клучниот елемент во претседателската битка. Мислам дека Мисковски има уште и една цел плюс. Се разбира дека тој би сакал дека да неговиот кандидат да стане претседател, новиот претседател на државата. Но мислам дека многу поважно во овој момент му е бетонирање на неговата улога во партијата. Затоа ќе му требаат бајаги гласови. Според мене тоа е некоја бројка која би одела меѓу 350 и, да речеме, која би била поголема од 350.000. Не можам да ја кажам горната граница. 400.000 имаше на претходните избори, претпоставувам дека. Добро, ама седна работа треба ние да земеме во предвид. Пендаровски 2016 година излезе како носител во изборна единица 1. И Пендаровски беше еден од луѓето кој што ја ветуваше приказната за романтичарска Македонија. Да не се лажеме, ветуваја генерален реизбор на суди, ветуваја реформи во здравство, ветуваја реформи во образование, ослободување на медиумите од притисоци. И Пендаровски не може да биде изземен од таа приказна. Он беше носител во изборна единица 1, единствена изборна единица во која што во тој момент Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата која што ја предводеше извој победа. И ви имате едно чудо изјави по медиуми, додуша само на еден портал ги има, другите сите се избришени, тоа 2016 година, во која што Пендаровски ветува се и се што. И веќе он има нарушен кредибилитет. Они викаше дека кютењето на интелектуалците е најголемо зло во Македонија по трибини, па наједнаш испаѓа овие две години да него слушниме да има став по ниједно клучно прашање. Буквално по ниједно. Убаво си се в доми како национален координатор за НАТО и мудро си молче се целовој период. Добро, беше избран и за пратеник. Добро, беше избран за пратеник. Се повлече од пратеничката функција, ти е национален координатор за НАТО. И во ниједен момент не го критикуваше непотизмот. Не ги критикуваше немањето на реформи во судство. Нешто за што претходно гласно зборуваше. Не критикуваше зошто не исполни ни една точка од извештајот, на пример, нешто зашто претходно гласно зборуваше. Па дури ни за гордата послушност во собрание кое што продолжи, го немаше да каже ништо. Но дали во Македонија се уште може да се каже дека важи принципот на симпатии кон една и кон друга опција, па без оглед на се гласа по тајни? Не, апсолутно, нашето општество е поделено на вивачки табор. Па во чија суштина е клиентелизмот? Да немаме дилема, секогаш ќе имате тврдо гласачко тело за ВМРО ДПМН, кое досега, бројките досега тоа говорат дека е околу 300.000, никад по тоа. ВМРО ДПМН е најслаба кога било, не паднала под 230.000 гласа, да, исто и СДСМ. Најслаби, значи зборуваме се кога имале најслаби резултати на избори. Да. Хардкор гласачкото тело. Затоа и не треба само така да се обновуваат работите. Да, ќе биде битка за неопределените. Со изборот на... Ке биде овој пат битка за неопределените. Не сум сигурен дека сега ќе можеме така да го... Мислам дека практично нема неопределени. Ке има луѓе кои ќе искачаат на гласање и луѓе кои нема да искачаат на гласање. Факт е дека со досегашната работа владата на Заев и власта, ако сакате владачката коалиција,
изгуби дел од поддржувачи пред се поради начинот на кој се решава одредени круцијални прашања во државата. Ако сакате, договорот со Бугарија, па договорот со Грција, преспанскиот договор, дел од луѓето се незадоволни, но мислам дека тоа ќе беше помалата штета по владеачката коалиција, доколку другите работи кои требаше да го следат овој процес, абсолютно, беше изведено како што треба. Реформата на правосудството, вистинска, навистина вистинска битка против корупцијата, на крај на умот требаше да им падне на дел од припадници на СДСМ, поготово на функција, кои што се пратенички, со такви размери да работат на непотизмот, тоа е недозволиво за социјалдемократски, за било кого, а особено не за оние кои се бореа против начинот на кој владееше ВМРО ДПМН. Предходното раководство на ВМРО ДПМН, да. Така е. Биде, да бидеме до крај искрени. Не, обшто не е спорно, каде што непотизмот беше една од клучните одлуки. Не можете да не се борите против корупцијата, против медиумите, медиумската слобода. Тоа е нешто што се подразбира за било која нормална европска држава во овој момент. Значи, потврлањето на дел од предизборните ветувања не им носи гласови на Социјалдемократскиот сојуз. Со тоа што може би... Тога што очекувате? СДСМ и ВМРО, како ќе ја фокусираат кампањата? Ако осудиме според овие денови на неформална кампања која што е почната веќе на терен? Еве ќе ви кажам најкратко. Ме изненади агресивноста на Силјановска. Позитивно, не мислам тука дека е тоа негативно во на почеток. Ова е веќе кампањата, веќе почната. Неформална е, неформална е, почната, да, кампања, не е спорно. И ме изненади нервозниот пристап на Пендаровски. На старт, во смисла дека е следен од тајни служби. Мислам тоа по мене, тоа за еден кандидат на владеачката коалиција е недозволиво. Несериозно. Несериозно. Несериозно да се разбере. Тоа е така. И мислам дека, но мислам дека тие први практично ситни грешки ќе се има време да се доисправат и дека ќе имаме еден дуел на луѓе кои пресеки внимаваат на нивото. Не велам дека тоа нема да биде агресивна битка, отворена битка, но не. Кампања. Јас лично не очекувам. Не, ниту е Пендаровски таков, јас буку што знам, ниту па од ова што го видов до сега Силјановска би разговарала на тој начин. Не сакам да верувам во поинакви работи, затоа што мислам дека тие со нивото кое ќе ја водат оваа кампања треба да остават пример за некои идни генерации. И мислам дека тие ќе бидат зародишот. Да, може да биде тоа жестока борба на аргументи, на ветувања, на политики, на крајот на крајот. Имате две различни политики во овој момент, но не мислам дека и не сметам дека треба да биде Валкана. По мене ВМРО ДПМН ќе тераат кампања на две нива. Значи едно ќе се тера професорката Силјановска со неизин штап и со неизин пристап. Да, апсолутно. Другиот дел, тоа е помалиот предизвик во кампањата која што ќе тера ВМРО ДПМН. По мене поголемиот предизвик е што со членовите на ВМРО ДПМН кои што се разочарани, не се мотивирани да излезат да гласаат на денот на избори, што по мене е доста голема бројка. Од друга страна, мислам дека СДСМ ќе продолжи да се тера на романтичарска приказна НАТО, ЕУ, НАТО, бидејќи практично немаат со што друго да се пофалат. Немаат реформи, немаат успеси и на крај и да имаат со што да се пофалат, тоа се проекти кои што ги завршуваат им се предходно или се наследени од предходната власт. Ја би сакал да не видам Валкана кампања. Чисто би сакал да не видам Валкана кампања, би сакал да видам една политичка, нова политичка состојба во Македонија, која што ќе се тера позитивна кампања и кампања на аргументи. Иако во еден дел не отфрлам, поготово че јас бев згрозен од сексизам кој што го видовме кога професорката Силјановска беше промовирана за кандидат, што мислам дека е недолично за едно демократско општество и не би посакал и понатаму да ги видам тие работи. По синокишната средба Заев Мицковски, лидерот на опозицијата, кажа дека ги принеле забелешките на власта што ги имаат во однос на изборите, меѓутоа не добиле гаранција за фер избори. На што упатува? Па не е за тоа веројатно прашање за Мицковски. Знаете што? И на едната и на другата страна и требаат такви избори.
ако на крајот сакаме да ги задржиме, какви такви шанси те да добиеме датум во јуни, тие избори мора да бидат безпрекорни. Така е, абсолютно, абсолютно. Не смеа да си дозволат киксови на тој план. Бидејќи и другиот дел, и ако го сработа другиот дел максимално брзо, до потребното време, прашање, виси тоа. Може и да се случи да има некакво одлагање, практично. Не, веќе има одлагање. Okay. Видовме дека денеска не се подпишуваат указите. Ради вклучувањето во Европа, не е тоа само ради Македонија, потоа имате случај со Албанија, која сакале ли ние, некеле е дел на некаква композиција која заедно би сакале да ја туркаат, иако Македонија во овој момент би се чини чекор напред на тој план. Така да не сум убеден дека и СДСМ и ВМРО од овој момент можат да гарантира... Вчера во изјавата на Мицкоски имаше една реченица во стилот, сега не можам точно да парафразирам, се потенцира дека после првиот круг, пазете, има и втор круг. Како да... Бити, добро, тоа најверојатно треба Мицкоски да го прашате. Мене тоа... што ми е, ајде да кажеме, поголем проблем во целава ситуација, се оние изјави на сегашната власт, тогашна опозиција, во кој што го негира избирачкиот список, кажува дека има фантомски гласови, така натаму, така натаму. А гледаме дека две години ништо не прават за тој избирачки список. Напротив, нивниот кандидат Пендаровски жестоко 2016 го критикуваше изборниот список, за сега најнаш да прифати председателска трка по истиот тој изборен список кој што апсолутно не е сменен. Избирачки список, пардон. И мене тие ми се дилемите кои што ми се јавуваат во или како човек, како поединец, да кажем. Но до сега никој не отвори темата во овој меѓувременски период. Па зошто не отвори, тоа е знак прашалник. Ама не може избирачкиот список до 2016 година да не беше во ред и да беше полн со фантомски гласови, а најнаш сега да е во ред. Дори имаме ние изјава на Стево Пендаровски 2016 во кампања, во која што го спори избирачкиот список. И знаете како се две години после тоа пупу не важи тоа тогаш што сум зборел било за тогаш тогаш било што така. Може да бидеме до крај чести, што може да значи дека избирачкиот список е во ред, бидејќи ни Мицковски не се буни. Да, може. Може. Ама никој не излезе и не кажа, знаете што? Ние избирачкиот список го проверивме и е окей. Знак прашалник, пак ќе кажеме дали окей. Они тогаш не јавуваа и теренска проверка на избирачкиот список, па гледаме дека две години не ја прават. Значи, е избрана последната државна комисија за практично за употреба за некои други цени, под силен притисок на временски тајминг, практично. Мислам дека ова се, овие избори се практично некаков темелник на она што ќе мора да се направи до првите парламентарни избори. Тоа ќе бидат редовни, според изјавата, например, од вчера. Тоа не се знае. Не се знае. Али тоа од резултатите, сега, знаете што? Рече дека следните избори се догодат. Да, но, еве, хипотетички, не верувам, но хипотетички. Што ако ВМРО и Христијан Мицковски и кандидатот на ВМРО да помене, освоят, да речеме, 400 или 450 000 гласа? Мислите дека тоа нема вториот ден да се собере народ пред собрање со барање за предвремени парламентарни избори, кои ќе треба да ги добијат, бидејќи во коалиција, во тој случај, според очекуваната изледност, тоа ќе биде пата-пата. Нема да се случи, но сакам да кажам теоретски и тоа е можно. Ја мислам дека не сме ние далеко од таа реалност, ајде да кажеме, или тоа што пак се навраќаме на моментот. Значи, ако се да сама ги изгуби изборите, тогаш ние на есен имаме предвремени... Мислите, на председателски, да. На есен имаме предвремени парламентарни избори. Така да се да сама мора да оди на максимална стратегија да ги победи изборите. Од друга страна, за Мицковски да си биде мирен во ВМРО да помени да не му е под знак прашелник столчето, исто он мора да игра на максимална стратегија да ги добие председателските избори. Барем, ајде да кажеме, првиот круг. Да видиме кои се максималните бројки кои што можат едните и други да ги освоят. Ако ние сега анализираме, пак не може да ги споредуваме локалните избори, тоа што тогаш имаше друго раководство на ВМРО да помене, ние ниши на тие локални избори видовме пат и кај ВМРО да помене, и кај СДСМ. Во освоени гласови. Ако кај СДСМ тој пат беше 20-30 000 гласови, и ВМРО да помене беше 60-70 000 гласови со тогашното раководство на ВМРО да помене. Ајде да видиме што ќе направи сегашното раководство на ВМРО. Значи, таа тенденција на падот на гласови веќе се појавува. Да видиме, знаете како, нема друга алтернатива, едните и другите освен да додат на максимална стратегија, а истото и
Те албанските партии, Алијанса и Беса, сериозно ќе се легитимираат на македонската политичка сцена, ако нивниот кандидат има над 50-60, по други над 70 000 гласови, што не е нереално, онди во еден ден успеа да ги соберат гласовите. Подписите, пардон. Што пак укажува на сериозни индиции од нивна страна дека они ќе играат на максимална стратегија. Значи, апсолутно не се, иако мислам дека баш ради позицијата, владеачката позиција во државата, социјалдемократскиот сојуз и коалицијата имаат блага предност. Да, досегашната пракса, да, така вика дека сегашната пракса во државата што е на власт, отприлика тоа е. Но прашање е дали таа поддршка ќе биде на ниво на кој ќе гарантира влада во следниве две години за да се обиде социјалдемократскиот сојуз да исправи или да направи дел од она што го ветуваше пред доаѓањето на власт. За доследните избори. Битката на Мицковски во овој момент е само, и мислам дека е тој свестен, е само бетонирање на лидерската позиција во ВМРО-ДПМНЕ за да може со доволен квантум на гласови да не би отпишал толку лесно професорката Селјановска. Тоа е сега моја мислење, вие. Не би отпишал толку лесно. Не велам, не отпишувам ни јас. Се чине преспански договор ќе биде, како и да е, и НАТО, и ЕУ ќе бидат главните точки на оваа кампања. Сите политики. Да се разбира, од неколку настапи што ги видов на професорката Селјановска, тоа е веќе една сериозна дистинција политичка на тој евроатлантски пат, да го наречам. Значи, со најавите дека ќе се обиде со разни тела, да види дали нешто може да се направи, иако е свесна дека тоа е завршена работа, како што е завршена работа и членството на Македонија во НАТО, за ВМРО тоа може да биде тема. И тука се согласувам со Селјановска, тоа е легитимно во овој момент за нив, но на социјал-демократскиот сојуз прашањето на НАТО по мене треба да го смета за затворено. Без оглед што тоа ќе трае, да речеме, уште една година може да трае, на крај, но тоа не е спорно, но тоа е веќе завршена работа и социјал-демократскиот сојуз во овој период мора буквално да ја смени политиката за 180 степени. Ако во следниве неколку месеци Заев и неговите министри не излезат со конкретни, али навистина со конкретни програми, проекти за идниот развој, паралелно, мора апсолутно, тоа е клучната работа која ќе треба да работи, ќе мора да ја враќа довербата во правото, правдата и законите во оваа држава. Дефинитивно, Сафе, да се видиме ние на чисто. Значи, дали имаат желба да го направат тоа? Немаат. Значи, они дојдаа на власт, ветувајќи дека СЈО до крај ќе ги истражи бомбите. За сега да видиме дека пупу бомбите не важат. Па добро, според законот беше видете, до 30 јуни 2017, така беше рокот. Собранието може да го смени, да го напреди, да го подобри тој закон. Мислите сега дека закон се договорат со овие работни знаете како, групи? Знаете како, mm-hmm. како? Од една страна, значи, имаме селективна примена на право, не може бомбите, пазете, јас во стар да си кажам, јас сум до крај да се испита се што е кажано во тие бомби. До последна секунда од тие бомби. И не е коректно бомбите да важат за едни, а да не важат за други. Кој што не е правда, сејат Кочан да лежи затвор, а синот на Владан Кавирович, затоа што Владан Кавирович гласаше во собрание за промена на уставот, да биде условно ослободен денес. Немаме ние доверба. Немаме ние во кој? На кој не, тоа е одлука на суд, немојте, тоа не е немојте спорно, ве молам, но видовме дека ние тој суд е окован во пранги. Што направи Советот за реформи во правосудството? Ништо. Две години ништо. Освен ослободителни presudi за челниците. Сека, да... Само да се дискажам, ве молам. И тука веќе легитимно се поставува прашањето. Што ние од бомбите не слушнавме, а се однесува на актуелната владеачка структура. Што кријат бомбите за Зоран Заев и неговите соработници, па што наједнаш пробуваат да ги заташкаат од докази во една постапка, да бидат индиции во сосема друга постапка. Ако се докази, се докази. Од првата до последната. Ако се индиции, се индиции. Тоа имаме селективна примена на правда. Не може за едните да бидат докази, да бидат осудувани,
за другите да бидат индиции. Тоа што пак на крај да завршам. Јас сум до последна секунда бомбите да важат. Тоа е многу важно. Да важат. Тоа е исправно. И апсолутно имате една и апсолутно да бидат сите испитани. Како велите вие? Мораме до крај да бидеме честни. Искрени и честни према, да. Еве вака. Факт е дека работата на СЈО во старт на известен начин беше ограничена со рокот кој беше даден. Падна договор за 18 месеци. Второ, исто така е факт дека сегашната опозиција не е баш среќна со продолжување на работата на СЈО, за која јас лично имам сериозни забелешки. Но добро, ако добро паметиш, Мицковски Бишевац пред некој ден излезе со тоа да се направи илустрација во смисла на тоа потеклото на името на и да се истражат големи афери во сите изминати три децени. Што практично? За волја на вистината имаме порано една таква понуда, уште од поранешниот председател Бранко Црвенковски понуди целата приватизација во државата од почеток да се да биде подложена на ревизија. Значи не е тоа ново барање во државата. Процесот на ветинг, која е суштината на едно такво барање. Би можело ли тако барање, СЈО да профункционира? Па, дали би можело? Ако има политичка волја, тој дел од обвинителството да се остави да функционира на начин на кој ќе даде најдобри резултати. Ниту па, видете, јас не ја оспорувам важноста на процесот. И она што го направила Катица Јанева и низиниот тим досега. Но ако објективно го мериме, тоа не ги исполни очекувањата на граѓаните. Апсолутно. Многу помалку им е важно на граѓаните дали Никола Груевски ќе биде осуден за Мерседесот, од тоа на Никола Груевски да му се одземе дел од богатството што го има стекнато во овој период. Добро, треба судска постапка да се докаже. Се согласувам јас. Не е спорно дека треба судска постапка. Ма тоа треба да го направат обвинителите, да најдат докази и тие докази да бидат изнесени на суд. Каде што ќе се ценат? За таков процес борам. Ја можам да бидам убеден во било што, но ако некој има докази дека не е така, тоа е мој проблем, не е на Стенјов. Прашањето е, дали и опозицијата на вистина е максимално за тоа. Специјалното обвинителство сега во рамките, според последниот пример, во рамките на јавното обвинителство, да си ја врши работава на начин на кој треба да си ја врши. Тоа е целата работа. Па не сме, Јанева и тимот не сме да биде употребувана или злоупотребувана во процеси на носење на одлуки кои, како да кажам, не се право и правда. Но добро, приказната околу ја беше вака. Ја бев еден од првите кој што се залагаше и беше поборник тоа СЈО да профункционира во вистинска смисла. За жал, место ни да се зафатат со сериозни процеси. Значи ние имаме ајде да почнеме од Змискоко, од Фаланга, ние имаме еден куп прислушкувани разговори за многу монтирани судски процеси. Они се зафатија за предмет што негде на крајот требаше да биде предметот за Мерседес. Не викам дека не треба некој да сноси одговорност, а ако има. Но тој негде требаше да биде на крајот на тој ред на предмети. Мислам дека им требаше нешто да успеат во еден процес, да дојде до некаква осудителна присуда, но тоа мислам дека не е завршено. Тоа е пак замајување на јавност. Тоа не е правда во државава. Се согласувам. Имаме толку индиции, толку работи слушнавме низ тие бомби. Немаме пресуда за ништо, тој имаме пресуда за предмет кој што пазите, кој ќе ги наредиме по хиерархија, по мене тој треба да е доле негде. Имаме многу побитни процеси во држава кои што треба да бидат истражени, да се најди правен лек или да се одговара пред законите во споредба со предметот за Мерцедесот. И на крај се сведенат на тој предмет. Добро, битката со корупција тоа е еден од условите за добивање датум на преговори, ќе го положиме ли тој дел од тестот, условно да кажам. Не верувам. Не верувам. Вие имаме извештај на Прибе, кој што ни точка ни запир код него не е исполнет во овие две години, а дојдеа со барабани дека ќе го реализираат извештајот на Прибе. Имаме Совет за реформа во правосудство кој што го води човек кој што е тотална аналфабета во тој дел. Место да го земат Прибе да го ставаат на чело на тој совет и стварно да имаме реформи, да имаме човек кој што во животот не верувам дека некој испит од правото полагал. И немој ние да бидеме неми, слепи и глуви кога кажуваме за тоа, зашто имаме Европска унија кој што тоа го гледа и ќе го валоризира. И од тука, јас мислам дека се премногу тие оптимистички не биде, дека ќе добиеме датум за преговори. Апсолутно не. Ќе имаме некоја завиена форма пак и пак пролонгирање.
Нели лани добивме датум, па ништо од него. Ева го годинава и ништо од годинава. Најверојатно до година пак. Они ќе се пофалат дека имаме датум, али суштината е дека ќе немаме датум за преговори. Во овој момент, мислам дека дел од разговорите синоќа меѓу Заев и Мицковски беше посветен на тој. Значи, факт е дека бараат закон, усвојување на одредени реформски закони како предуслов за добивање на датум за преговори. Но имаат само три недели додека не почне кампањата, собрани тој ќе се распушти до први. Но, многу поважно е граѓаните и јавност да почнат јасно да ги гледаат придобивките од тие закони. Што ако имаме европски закони, ако тие не се применуваат? Не сум сигурен дека во овој момент, со оглед на консталацијата, владата ќе може уште долго да лавира. Сега ќе почнеме, утре ќе почнеме, денеска ќе почнеме, почнавме вчера. Ја очекува, затоа постојано велам, Зоран Заев го очекува сериозна битка во владеачката коалиција. Ако сака предстојниот период од две години до редовните, ако тогаш одиме на избори, редовните парламентарни избори, мора народот, тока мислам на сите етнички заедници, да видат дека оваа држава фатила сериозен и исправен правец. Тоа, ако го нема, ќе остане на приказната дека СДСМ е добар за опозиција, а не знае да управува и да раководи со државата кога е на власт. Јас мислам дека немаат сериозна намера да го прават. Тоа зашо вие приказниве за метлите после избори, мислам исти кои ние приказните за луфтирање од претходно шо изслушаме. Не, нема да биде работа мислам дека метлата ќе искористат да соберат так прашина по влада и за ништо, за ништо друго. Не сум баш сигурен дека влезени се во тој лавиринт на лаги, сплетки, измами, внатрешни договори, лоби групи и не мислам дека лесно може да излезат од тој лавиринт. Јас не реков дека е лесно. Че ќе тонат надоле се повеќе се повеќе, но велам дека е нужно. Нема да биде работава Заев не е пред избор да го направи или да не го направи. Ке мора да го направи тоа. Ама така викате и предходно за Груевски, ама видовме до каде доведе до. Сакате вие да останете на власт или не сакате? А ако сакате, овие работи мора да се направат. Мислам дека нити имаат желба, нити имаат капацитет во овој момент за ова што го зборуваш ти да го направат. Па, прво, баш до крај уведен. Прво треба ако не, да ги сите овие луѓе во државата секако, ако не во оваа држава има нашници избели од свет кој знаат. Не, пазите. Никој може. Јас не се сомневам во капацитетите. Апсолутно. Затоа велам. Јас се сомневам во капацитетот на владеачката врхушка да го реализира што ние го зборуваме. Па треба да се откажат од армија горди послушници и да ангажираат вистински интелектуалци кои што може да ги спроведат се ова што го зборуваме. Во овој момент, дали се спремни да се откажат? Не верувам дека се спремни да се откажат од комодитетот и од гордите послушници околу нив. Повеќе верувам, мислам дека сакаат да веруваат во таа романтичарска приказна која што си ја кажуваат меѓу себе. Алшевски заврши романтизмот. За мене и за тебе, за нив ќе видиме. За огромниот дел од граѓаните во државата заврши. Не зборувам за владеачката, структура, како структура. Зборувам за рефлексијата на таквиот однос на дел од таа владеачка. Добро сега, ајде бидејќи ќе сме на крајот на емисијата и да бидеме во духот на нашиот наслов, до кога ќе ја чекаме светлата иднина? Тоа е пат. Подобар живот, тоа е. Апсолутно. Ќе биде подобар живот. Кога во оваа држава ќе има институции кои нема да зависат од тоа кој ги предводи. Почувајќи судот, образованието, мислам дека е ужасно, ужасно практично на таков степен што не обезбедува иднина за овој народ. Ние сега збориме као дека тоа е некој пат од 15 на километри и така. Не, тоа е ужасно долго. Тоа е пат од 1000 мили. Но првиот чекор мора да се види овде. Мораме нашето образование да го кренеме на нозе, тоа да биде адекватно на времето во кое живееме, 21-иот век. Мораме здравството да го кренеме на нозе, да биде здравство на 21-иот век.
правото да биде на нозе, колко за да биде контекст, на 21 век. Колко во тој контекст ке се намали сензибилитетот и емоциите околу промената на името? Еве, денове видовме и многу реакции на мрежите социјални, апропо изјавата дека нашиот јазик е различен од грчкиот. Па оно што го кажа грчката министерка по средбата со министерот Димитров. Дали тие теми тогаш ке бидат во втор план? Ете, прво, по мене, изјавата на Димитров може да гледате од два аспекти. Првиот аспект е неговата неинформираност и да не го знае македонскиот јазик со неговите диалекти, што не верувам дека е така. Прво, Димитров е дете кој што е фамилија од егејскиот дел на Македонија. Второ, во неговата фамилија е дете на врвни интелектуалци. Не верувам дека го оставиле толку бос и неук, па да даде една таква шашава изјава. Или може би министерката погрешно но повеќе, но повеќе верувам дека е она второто, или реваншизам на Димитров према владачката структура, заради тоа што не го предложи за председател на Македонија, што е негова животна желба. Па мислам дека суптилно со такви изјави го минира целиот процес. Лично за мене, јас никогаш нема да го прифатам начинот на кој што беше сменет Уставот на Република Македонија, позитивните законски прописи во Република Македонија, и до крај ќе се борам против тоа. И не мислам дека тоа така лесно може да се. Ова што го зборува Сафет, по мене е врв на патриотизмот. Вие не сте патриоти ако земите барабан и тропате колку сте патриоти или колку сегате Македонија. Колку добро живеат граѓаните, тоа е. Економска слобода, добро образование, добро здравство, правосуден систем, социјална заштита. Тоа е врвот на патриотизмот. И ние треба еднаш за секогаш да ги отвориме тие теми во оваа држава и да видиме што изминативе ние 30 години направивме за тоа. А романтичарските приказните ги оставиме за некој друго. Дека ти се сега и очекувањата на граѓаните, но мислам дека и свеста малку е. Па, знаете како велат? Апропо дефиницијата за патриотизам. Патриотизам е да ја сакате својата држава секогаш. А да ја поддржувате владата само кога заслужува. Така. Тоа е врвот на патриотизмот. И мислам дека македонското општество, мултиконфесионално, мултикултурно, мултиетничко, како сакате, со толку разлики меѓусебни, но и со толку заедничтво во себе, треба да ја добија таа шанса. Сите подеднакво да ја сакаме и да ја сакаат Македонија како собствена држава и татковина, и само тоа е патот. Така. Ви благодарам, времето не истече, малку и го поминавме терминот. Самуил Малчевски, Сафет Бишевац беа вечерва дел од Самовистина. Почитувани, ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.